Во договорот владата уште еднаш покажува дека има сериозен пристап кон справувањето со енергетската криза. Се однесува денешниот договор во однос на заем со поволни услови од страна на Европска банка за обнова и развој со рок на отплата од 5 години и грејс период од 6 месеци и варијабилна каматна стапка на 6 месечен Euribor со маргина од 1%. Корисник на средствата ќе биде АД СМ и сите обврски по заема ќе ги сервисира компанијата додека државата издава гаранција. Почнувајќи од 2020 година, владата реагираше брзо и континирано во однос на кризните состојби што се после COVID, енергетската криза и ценовната криза. Средствата од заема ќе се користат за тековно работење на АДСМ и еве овде ја користиме приликата дека во име на управниот одбор ќе се обврземе овие средства да ја користиме наменски, одговорно и домаќински, пред се за проекти кои ќе бидат поврзани со зелената агенда. Во овој момент термоблоковите во Битола и дел во Осломеј се во ремонтни активности. Со оглед на фактот дека конзумот во месец август е зголемен, бидејќи температурите беа високи, согласно деловните политики на АДСМ и планот за производство, дел од електричната енергија ја набавивме на слободниот пазар.